Еве ме конечно и мене во денешната петочна утринска на Телма. Она што во продолжение следува го најавуваше и нейното самиот старт на утринското шоу овој петок, оброкот на денот. И денеска ќе биде многу интересно и мене ми е особено драго што конечно после многу време договарање и нели усогласување на обврските тековни во односно работни во текот на денот, конечно имаме Весна Ѓурковска КСК заедно со нас. Весна, добре ни дојде. Инаку предпоставувам дека голем дел од јавноста и особено оние кои што се активни по социјалните медиуми те препознаваат и по профилот на Вкусни приказни, а токму тие Вкусни приказни, односно мал дел ќе пренесеме или ќе се потрудиме денеска да им доловиме на гледачите. Добре ни дојде. Ти благодарам, Цеце, за поканата и многу ми е драго што конечно се договоривме, како што и самата најави, така што драго ми е што сум за прв пат во утринска на Телма. Конкретно нели во делот со оброкот, иако вака во изминати проекти си ни била и тука присутна и затоа велам дека гледачите веројатно и те препознаваат, а особено кога ќе им ги прикажеме фотографиите кои што ти ни ги испрати, а ние секако сакаме да ги споделиме со вас, односно со македонската јавност, веројатно уште повеќе ќе им биде јасно на гледачите. Денешниот оброк на денот е токму со Весна. Весна, што е денес знаменито? Така, јас сум љубител на брзи и сладки оброци. Мислам сладки, кога велам сладки, мислам на сладки здраво сладко. Да, здраво сладко и брзо и сладко за подготвување, кое што не одзема многу време. За денешниот оброк на денот припремив два оброка, односно две ужинки за како предлог за дечињата, а може и за возрастните. Едните се какао палачинки, кои што јас ги припремив од дома во недостиг на време. Така, и заради состојбата со кујната, нашата ТВ кујна. Така, а другите кои што пред вас ќе ги подготвувам се кокос, лимон топчиња, односно популарно на Instagram Bliss Balls, односно она како што милуваат да кажат сите останати бомбици кои што можат буквално од се да се направат. Мојот избор денес беше индиски ореви и кокос. Така што може да почнеме. Може да почнеме и во интерес на времето. Ние веќе колегите ми пуштаат дел од фотографиите, но тие ќе ги повториме во рамки на разговорот. Може да кажеме, Весна, како започна твојата приказна со вкусните приказни? Предпоставувам дека децата се најголемата инспирација. Зошто ти правиш да, не знам, оброкот им биде ем забавен, ем вкусен и нели да ги привлече на око, што се вели. Да можат дополнително да им предизвикаш нели внимание за да го дегустираат. Да бидам искрена, мислам дека веќе врапчињата надвор ја знаат мојата приказна и точно имаш право. Мојата инспирација беше тогаш Максим, бидејќи тогаш се започна цел тој експеримент во кујна и мојот интерес за храната. Меѓутоа, кога зборувам за храната, јас мислам навистина на домашно подготвена храна, која што понекогаш одзема повеќе време, меѓутоа со текот на времето како се поусовршуваме во кујната, навистина не е голем проблем да бидеш постојано во кујна и да, не знам, за тоа време кога си во кујна да можеш брзо нешто да сготвиш. Точно, Максим ми беше првичната инспирација заради тоа што Максим многу сакаше да јаде. Тој ден денеска сака многу да јаде, да експериментира со вкусови и буквално тоа што и самиот е љубител на храна, на секаков вид на храна, мене ме инспирираше да почнам малку повеќе да му ги декорирам оброците. Да бидам искрена, Вкусни приказни така започна, меѓутоа во последно време мене идејата за Вкусни приказни ми добива некој друг облик, па на Instagram профилот веќе почнав пред некое време да постирам и оброци кои што се за возрастни. Мислам, тоа навистина звучи чудно, меѓутоа кои што не се, да кажеме, сладко, интересно декорирани и нема никакви облици. Главен мотив ми е домашно приготвената храна, ќе го избегнам зборот здрава храна, бидејќи денес во последно време и не знаеме точно што е здраво, за жал. Меѓутоа, кога се подготвува со љубов, кога се јаде на маса со семејството, сметам дека тоа е дел од тој концепт на здрава исхрана. Така што се надевам дека паузата која што оправдано ја направив заради работни ангажмани кои што пак се поврзани со деца, ќе ми биде сега еден вид на поттик за да можам повторно да се вратам таму каде што застанав со Вкусни приказни. Да, а има и голем интерес за вкусните приказни, така што верувам дека треба да ја продолжиш таа приказна. Ајде да споделиме сега со гледачите, бидејќи тие погледнаа во кадар, ставив индиски уреви, ова ако не се лажаме маџун или вака сега има за сладувач? Има за сладувач по избор, секогаш ставам за
За сладувач може мед и сируп од урми. Јас многу користам сируп од урми. Многу ми се допаѓа, тој шмекот на урмите особено ми се допаѓа. Ако сакате веганска варијанта, не користите мед, доколку сакате невеганска варијанта, тогаш медот може да ви биде замена за било кој засладувач. Шеќер нема. 65 грама, односно пола кап, тоа би требало да изгледа вака. Јас користам, ова се американски мерици. Индиски ореви, кои што претходно ги потопивме во текот на ноќта, 45 грама, односно пола кап кокосови трошки. Кога мислам на кокосови трошки, мислам на класичен кокос кој што го купуваме, оној кој што го паметиме од нашите мајки. Ставаме и лимонов сок. Сега во рецептот пишува една лажица, јас секогаш ставам повеќе лимон, бидејќи многу сакам шмекот на лимонот. За сладувач освежително делува во вкусот понатаму. Така, и сето ова заедно се блендира. Со тоа што можете да изрендате кора од портокал или од лимон, јас во моментов да не губам време нема да го направам тоа. Блендираме, треба да внимавате смесата да ви биде доволно влажна. Доколку не е доволно влажна и сметате дека индиските ореви премногу се исушени, во тој случај можете само да ги потопите со уште малку вода. Така што јас сега малку ќе блендирам. Добро, јас се надевам дека нашиот блендер ќе се покаже сега. Добро се покажува. Затоа што споменам дека малку посуви смеси потешко ги блендира. Ние всушност треба ова ни е смесата за бомбици? Да, ова ни е смесата за бомбици, а ќе го кажам и рецептот за палачинките кои што ќе ви ги покажам, од нив ќе го правиме корнетот, бидејќи јас за денешната емисија решив да го декорирам оброкот во форма на сладолед, кој што не личи на сладолед, меѓутоа е декориран во форма на сладолед. Ќе видите како ќе излезе тоа. Ќе ставиме уште малку лимонов сок, од причина што малку ми е суво. И ако падне некое семче, ќе ви биде малце горчливо. Ама ништо страшно ништо страшно. За здравјето, тоа нема никаков лош ефект. Еве ќе го изблендираме, доколку не успееме. Доколку не успееме сосема мазно да ја изблендираме, заради тоа што кога правиме бомбици, смесата трпи да биде малку, да кажам, како кранчи. Значи да има остатоци. Многу е битно, еве овој момент е многу битен, веројатно некоја камера ќе успе. Ова кога веќе стои таму смесата, значи таа веќе е доволно леплива и ќе можеме да обликуваме. Не мора да бидат 10, мислам дека 10 малечки излегуваат, ќе ги направиме малку поинаку. Меѓутоа пред тоа да ви кажам рецепт за какао палачинките, ама пред тоа да ги направиме Тука се какао палачинките, како што спомена и Весна, направени и приготвени од дома, или заради условите кои што ние ги имаме во нашата кујна. Тоа е флафи палачинка, налик американските. Сите веќе знаат дека јас не знам да подготвувам класични палачинки, тенки, и јас дека секогаш бирам опција која што е малку поедноставна. А тоа за денес мојот избор беше флафи палачинки со какао. И секако тоа на децата им изгледа како чоколада. Да. И тука нема негодување кога ќе ги видат палачинките и изгледот, така што верувам дека веднаш се заинтересирани за дегустација. Весна, колку често се случува, знам дека си доста активна по социјалните медиуми, луѓето кои што те следат да ги приготвуваат твоите рецепти, дури можеби онака да ги сервираат и декорираат исто како што и ти тоа си го правила со своите дечиња? Да бидам искрена, тоа секогаш се случува кога јас малку поактивно ќе се експонирам, да кажам, на социјалните мрежи. Првичната идеја за вкусни приказни, и се уште стојам со таа мисла, е да бидам поддршка на сите оние луѓе на кои што им треба. Јас сум неуморен активист за храна и за доење, и самата го знаеш тоа. Значи буквално помагам на секој кој што ќе ми се обрати во инбокс. Не секогаш имам време за тоа, жал ми ако на некој не сум му вратила, значи тоа не е затоа што јас сум многу важна, туку заради тоа што понекогаш моите обврски како мајка, жена, работа, фул тајм работа, повторно со деца, понекогаш не ми дозволува. Сега ова е само во недостиг на време имитација на корнет, ова треба да биде корнет. И сега со остатокот од палачинките ние ќе направиме едно малечко корнетче тука и после ќе го наполниме со топчиња од сладолед, кои што ќе ни бидат, да кажеме, кокос топчиња од сладолед. Весна, дали веќе, бидејќи твоите дечиња се веќе нели поголемки? Поголеми, така. Веројатно и покажуваат можеби интерес самите тие да ги создаваат овие интересни креации во кујната?
Или се уште се само главни дегустатори? Максим многу сакаше да помага. Сега има точно 8 години и е во некоја фаза која што јас не ја разбирам. И ми е многу чудно, заради тоа што тоа е прво дете и секогаш тие фази на децата во текот на развојот нас не изненадуваат. Меѓутоа, како и да е, го следам неговиот, а Ника многу сака да јаде. Таа не сака да помага, бидејќи таа по природа е многу поразлична од Максим. Меѓутоа, им благодарам што понекогаш не наоѓаат сериозни забелешки за тоа какви се моите оброци, а понекогаш знам да промашам оброк како и секој. Што е нормално. Домаќинка, да. Така е, да. Спомена пред малку дека сакаш да помагаш, дека нели сакаш да им помагаш на родителите, на сите оние кои што ќе пројават некаков интерес во однос на храната. Дали сметаш дека свесноста кај родителите во денешно време е некако на едно подруго ниво во поглед на исхраната, затоа што имам чувство дека порано и во градинките, нели, и самите родители можеби ги немале тие толку здрави навики да им ги пренесуваат на децата и да се јаде нели здраво, вкусно, нели да биде тоа со природни шеќери или засладувачи и така натака, да не е нели друг вид на храна како нели смоки, грицки, чоколади и слично. Колку сметаш дека имаме напредок ете во поглед на навиките, на свесноста пред се нели кај родителите, затоа што знаеме сите дека нели какви родители такви деца. Родителите ги се оние кои што ги предаваат навиките на дечињата. Има едно многу добро правило кое што вели тоа ќе се јаде тоа што има дома. Значи доколку немате дома некои работи кои што не би сакале вие да ги јадете, тогаш нема мала е веројатноста дека децата ќе ги бараат интензивно. Секој дете бара чоколади, секој дете бара чипсови, секој дете оди на роден ден и тоа не е страшно доколку проба или јаде, не можеме да го изолираме детето од светот. Јас со Максим додека растеше имав еден обид да пробам да го држам во некој свет кој што не постои и кога отидовме на детски роден ден прв пат, Максим не се тргна од масата со чипсови и со смоки и јас тогаш сватив претходно му било забранувано. Да, и јас тогаш сватив дека правам огромна грешка со тоа што му бранам и од тогаш едноставно сватив дека време е да се тргнат некои правила на страна и да се трудиме да го следиме мајчинскиот инстинкт, кој што многу често е на прав пат. Во врска со навиките, убаво кажа, навиките се најтешки за менување. Свеста е повисоко, меѓутоа се уште владее понекаде и понекогаш за тоа дека здравата храна е помодарство, дека да внимаваш на исхраната е помодарство, не би се сложила. Навики се менуваат од две причини, доколку сакаш и доколку мораш. Во Македонија најчесто доколку мораш. Доколку мораш, да. За жал, доколку дојде до нели некаков здравствен проблем, па дури тогаш ќе се променат навиките, ама дури познавам и луѓе кои што ќе ги променат одреден временски период и после потоа пак ќе се вратат на старите навики, за жал. Никогаш не дозволувајте да бидете роб на исхраната до степен да не смеете ништо да направите. Во зборот не смеам да јадам или не смеам ова, не смеам она. Да, дополнително прави некој чувство дека мораме нели тоа нешто да го пробаме, барем така мислам јас. Па дури и спортисти кои што професионално се занимаваат со некаков спорт имаат cheat day. Односно имаат она што во тој момент телото го бара. И тоа понекогаш може да биде некаква пржена храна, тоа понекогаш може да биде чипс, тоа понекогаш може да биде најблагото направено сладко, да кажеме, или како и да, или купено. Не велам дека тоа треба да стане пракса, меѓутоа сметам дека треба малку да бидеме во баланс со самите себе. Оваа ми е помалечко, уште едно бомбиче ќе направиме и еве го сладоледот. За кратко ќе го имаме и сладоледот, а потоа имаме и дегустатори на истиот. Да, најавени се. Да, ова е нели сликовито, можеби или визуелно, како што спомена и ти, најчесто нели готвиш за твоите дечиња, меѓутоа ова е оброк кој што буквално може да си го конзумираат и возрастните. Да. Ќе ги погледнеме и рецептите за многу скоро и за палачинките и за овие бомбици кои што Весна ни ги приготвува. Весна, верувам луѓето те паметат и по ББ готвачот. Да. По на интересен прирачник кој што им го понуди на младите мајки, би рекла, или на новите мајки, на сите оние кои што нели имаат, можеби сакаат малку повеќе да експериментираат во поглед на исхраната, кога ќе почнат нели бебињата кога ќе им уведат цврста храна. Што е следно во тој поглед, затоа што ете некако пак сите работите се поврзани со исхрана, со деца. Што е следно?
Јас искрено во Бебе готвачот во апликацијата бев малку активна, а во книгата го оставив тој дел на Елена и на Ирина, кои што навистина добра работа завршија. Мојот проект, поврзан со вкусни приказни конкретно, продолжува со децата, бидејќи јас сега како тазе професор, односно наставник, во текот на летниот распуст ќе можам малку повеќе да се посветам на она што го бара од мене вкусни приказни. Така што следниот проект искрено стои веќе подолго време кој што треба да се заврши и тоа подразбира книга, печатена книга која што ќе биде како едукативна сликовница за деца со рецепти. Тоа ќе биде веројатно годинава, со оглед на тоа што летово ќе работиш. Годинава, да. Конечно ќе биде годинава. Ти посакувам да се реализира што поскоро. Бидејќи пандемијата искрено сите не успори, така што некако мислам дека е крајно време тоа да се заврши. Така. Што правиме сега со лимончето и со искрено правиме декорација, дечињата сакаат бои, така што ќе направиме едно сонценце и вака, само да расчистиме кадар ми велат, за да може поубаво да ја доловиме визуелно. Значи, ова е нешто што навистина брзо можете да го спремите и само ве охрабрувам да бидете креативни. Децата не сакаат совршени работи, верувајте ми, тоа нашата совршеност и нивната совршеност, односно визијата за совршеноста најчесто немаат никаква допирна точка и сметам дека она што за нас е совршено за нив не е, понекогаш и обратно. И обратно, токму така. Ево, ова е некој импровизирано сонценце, бидејќи се уште не е толку силно сонцето, па го направивме зелена, така што ова отвара многу прашање, комуникација со децата, да бидам искрена, тоа е најубавиот период кога вие им поставувате, тие поставуваат прашања и ги знаат намирниците. Да бидам искрена, понекогаш е тажно кога ќе слушнам дека има деца се уште што не знаат што јадат. Ајде да ја подигнеме свеста за тоа што се сервира и што јадеме, само така децата понатаму ќе можат да одберат што сакаат, што можат и што не можат да јадат. Така. Весна, дали следиш никакви странски профили или луѓе кои што ти се тебе инспирација во поглед на овие вкусни приказни? Искрено да, меѓутоа сите вкусни приказни кои што ги имам направени се тотално автентични, се базираат на некоја наша заедничка семејна приказна, меѓутоа многу следам. Не сум љубител да ископирам некаков рецепт, секогаш се трудам да го рекреирам, ако може така да се каже. Меѓутоа, сето она што... Да вметнеш нешто твое. Да, што е направено некаде го има, разликата е само во тоа како некој го изработил тоа. Јас се трудам да не биде само свежо овошје, бидејќи свежото овошје е многу убаво за да може да се сецка, меѓутоа бара многу поголема прецизност. Јас не сум вешт уметник, јас сум само малку креативна и многу сакам да експериментирам со вкусови. И да креирам нешто кое што ете сум го видела и сум го заменила со нешто. И многу убаво ти оди во сето тоа, мора да потенцирам. Тука некаде сме пред самиот крај, гледачите има можност овој сладолед, со едно прекрасно, како кажа ти, пролетно сонце, бидејќи се уште сонцето не ни е во полник, како што знаете, го има во летниот период. Токму тоа Весна ни го понуди денеска на нас, меѓутоа се разбира и на вас гледачите. Бидејќи секој пат има огромен интерес за рецептите, односно за оброкот на денот, посетуваме дека и ова видео веднаш по завршувањето на емисијата ќе имате можност да го погледнете на нашиот YouTube канал и сите вие кои што можеби го пропуштивте целосниот разговор, токму оттаму да си ги запишете деталите, односно намирниците, состојките кои што ви се потребни за да ги направите навистина овие прелесни какао палачинки и уште полесни бомбици од индиски ореви. Весна, ќе ти заблагодарам многу за гостувањето. Благодарам. Се надевам ќе се видиме повторно и во некоја друга прилика, особено кога ќе имаме поводи за дружба, а книгата која што ја најавуваш и ќе ја работиш во текот на летниот период ќе ни биде првата причина и повод за да се дружиме повторно. Да. Верувам дека имаш и публика која што те следи и таа ги очекува твоите проекти. И имам луѓе кои што постојано ме потсетуваат дека сум дала ветување, дека должам книга, значи, и постојано ме потсетуваат на тоа, така што им благодарам и не сум заборавила, можеби доцнам, ама не заборавам. Да, како што кажа ти, пандемијата никако не успори сите, меѓутоа еве веќе сме во некое време кога не целосно кажуваме чао на
на вирусот, може би го има, ама некако не ни е во главен фокус, што е добро за сите некако да се насочиме кон други работи малку повеќе. Така што ќе биде интересно да се дружиме со тебе, Весна, и во наредниот период. Фала ти многу. Ти посакувам убав остаток од овој ден и уште многу вакви весели и вкусни приказни и во твојот дом, но и за многу други дечиња. Фала, Цице. Фала ви и вам. Се надевам дека уживавте во денешниот оброк или рецепт на денот заедно со Весна. Како што споменав, рецептот ќе го имате веќе на нашиот YouTube канал по завршувањето на денешната емисија, а секако ќе го пуштиме и репризно во нашите викенд изданија. Останете со нас, продолжува утринската на Телма.